Значи, како што се зголемува растојанието, како што се зголемува оддалеченоста, формира помала сенка. Е, така. Така се формира помала сенка или така се намалува сенката од тој предмет. Гледајте сега колку е оддалечен предметот од светлосниот извор. Многу далеку. Добро, нека не гледат. Штета за нив. Значи, така се намалува сенката. Сега пак ќе го гледаме менувањето на големината на сенката во зависност од оддалеченоста на предметот од подлогата. Што е на нас тука подлога? Што ни служи како Зидот, зидот. Зидот ни служи како подлога. Значи, гледаме дека предметот е многу блиску до зидот. Предметот е на многу мало растојание од подлогата. При мало растојание на предметот од подлогата, каква е сенката? Мала. Мала. Како што се зголемува растојанието на предметот од подлогата, што се случува? Поголема. Се зголемува. Значи, се зголемува растојанието на предметот од подлогата, но и се зголемува сенката. Научивме ли ги тие закони, деца? Одлично, супер. Е така. Значи, ова се двата закони или двете правила за менување на големината на сенките. Браво.